Обштината Чешиново Облешево е прва во источниот регион која започна со селектирање и собирање на пластичниот отпад од земјоделието. Оваа активност е дел од проектот «Селектирај пластичен отпад од земјоделството и дај свој придонес за биоклиматските промени». Проектот го спроведува Сдруженијето за екологија и заштита на животната средина «Екотим Исток од Кочани», која во изминатиот период на оваа тема организираше и средби со земјоделците.